Рускиот нуклеарен гигант Росатом ќе започне со изградба на два нови нуклеарни реактори во Унгарија во наредните недели, јави BBC. Договорот постигнат меѓу Русија и Унгарија во 2014 година има за цел проширување на постојната нуклеарна централа ПАКС. Таа централа моментално произведува 40% од снабдувањето со електрична енергија во Унгарија.